Во јавната општинска установа Библиотека Искра во Кочани се одржа промоција на новата книга на доктор Димитар Мирчев „Идентитет и суверенитет“, како и отворена трибина на истата тема. Пред поголем број граѓани и присутни на промоцијата најпрвин зборуваше директорката Сузана Ѓоргиева, директор на Кочанската библиотека. За книгата „Идентитет и суверенитет“ авторот Мирчев истакнува: За нас, Македонците и Македонија, многу актуелна тема, бидејќи сѐ уште сме во процес на докажување на тој идентитет кој за нас не е толку проблем, бидејќи историски е веќе докажан. Меѓутоа, во надворешната политика ни се создаваат проблеми, не само од јужниот сосед, и од источниот сосед, па и од другите соседи. И целата работа е, тоа е мојата поента во оваа книга, на кој начин да реагираме. И јас теориско-критички прво ги разгледувам националните доктрини на нашите соседи, на сите четири соседи, кои не оспоруваат како нација која има свој јазик, историја, свест, култура и така натаму, а тие не оспоруваат до крај. Едноставно не признаваат. Ние како суверена држава, тоа е втората поента на книгата, суверенитет, сме признаени од денот кога влеговме во Обединетите нации 93-та година. Меѓутоа, работата е како да се искористи тој суверенитет за да се докаже и идентитетот. И сега јас разгледувам неколку современи теории, кои велат, етносимболистичка, модернистичка и така натаму, дека никаква поврска нема еден народ да докажува дека се чувствува различно од другите. Не историски само, не според митологијата, не според крвните врски. Да кажеме, тие велат дека ние сме аморфна маса. Туку имаме право да се чувствуваме различно од другите, да се чувствуваме како Македонци. И второ, немаме пак обврска да докажуваме зошто е тоа така. Промотори на книгата „Идентитет и суверенитет“ пред кочанската публика беа Бранко Цветковски и Братислав Ташковски. Промоцијата е реализирана во соработка со Кочанската библиотека, со книгоиздателството МКВ од Скопје и Ротари клубот од Кочани.